Здраво, здраво и добре ни дојдовте. Како викаат кога домајкините ќе ги нема, елката отиде. Ама затоа еве денеска понеделнички на почеток на неделата ќе си ја досредиме. За убаво да не трае, затоа што уште малку нели ќе ја имаме и после тоа треба да ја немаме, обично така било правилото, иако јас по дома си практикувам некаде до март, април, односно се додека ме држи зимската мраза. Како и да е, денеска ќе имаме супер емисија, Божикњо, одиме во живо, знаете. Ќе зборуваме за убави работи во секој случај. Би сакал прво да ви го честитам празникот на сите некои што го слават. Честит Божик и ви посакуваме многу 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 здравје. Тоа е најважно. Важно дефинитивно и се разбира, споделувате љубов, ширите насмевки и многу многу позитивна енергија во 2019-та година и помалку со политика, многу повеќе со култура и убави работи. Ете, тоа нека биде малку личен совет, како личен став. А во однос на тоа што и како треба да носите оваа година, што е модерно за фризурите, каква шминка, односно мейкап треба да имате, не можам јас да ви кажам, од едноставна причина што тоа ќе биде многу лаички, ама затоа па имам еден многу млад, но истовремено многу искусен човек, кој што и тоа како знае да ги пренесе овие совети, сигурно го знаете, затоа што ги спрема едни од најдобрите македонски пејачки кај нас. Еве тука ќе споменеме Симона Пововска, Дани Димитровска, Лина Пејовска и уште многу други ќе ни ги каже и самиот Бобан Тодоровски. Денеска го имаме во студиото на Урбан Так. Повели Бобан и добро ми дојден на Божик. Ако ти е ладно, ќе се загрееме со склекови. Среќен Божик и на тебе, исто така и на гледачите на телевизија 21, им го честитам празникот. Одиме се со склекови? Одиме. Сакаш? Не. Добро. Топло ми е. Повели се, не си тука. Што правиш обично за Божик? Каде си денес, овој ден? Па... Сега малку те извадивме од таа рамка, ама каде ќе беше ако не беше тука? Дома, ќе јадев. Дома. Сарма? Да. Сарма, графче, тавче и риба. Кажи ми тебе, дали ти е доста од храновија денови? Чувствуваш? Па искрено, да, дури премногу. Премногу, не ли? Да, да. А со пијачката како стоиме? Окей сум. Се држиш? Да, сега за сега сум окей. Одлично, фала ти што ја прифати поканата така, денеска. Фала ви на поканата. Некако традиционално ми доаѓаш во интервју. Така, после така, една година на исто место. Да. Со друг джемпер. Со друг джемпер, да. Тогаш беше во црвено, ако не се лажам, баш за да одговара празнично. Да го одбележам, да, празнично, да го одбележам или празничното расположение и тоа така и за нова година, некој таков мут. Одлично. Кажавме дека ти најдобро знаеш и умееш да ги кажеш сите оние трендови кои што ќе бидат ова година, па да тргнеме од таму некако. Што ќе се носи годинава? Вака нешто природно, после бањање или ќе треба повеќе спремање? За машка мода. Еве да тргнеме од девојките, нели ти имаат предност и после и за машките. Па, девојките пред се треба да бидат природни. Јас негувам некој таков природен изглед, не би сакало да ги правам премногу виштачки. Меѓутоа, нели тоа не зависи од нас. Ние сме тука чисто да дадеме совет, па они ако одлучат да го нели да го преземат тоа како окей совет, тоа е супер за нас. Меѓутоа, сме тука да го направиме она што они го бараат. И што бараат тие? Најчесто, па можам да кажам дека во последно време се многу тренди и нивните побарувачки во однос на тоа ако порано било локни, сега се некои таласи што се доста повеќе рамни форми отколку виткано нешто. Така да што на мене лично ми се свиѓа, јас сум за такво нешто, малце повеќе Холивуд. Значи се оди малку на поприроден изглед. Така, да. Ако порано тоа било премногу дефинирано како локна, овој период, мислам, изминатава 2018 година, тоа никогаш не се десило, барем во моето студио каде што работам. Така да, што ми е доста драго, или ми се допаѓа што размислуваат малце поинако. Така. Јас најдов едно видео кое што вели трендови за 2019 година и баш го објаснува тој процес на мейкап, ноу мейкап, односно многу природен изглед. Исто така и за косата. Ова не е Бобан, ова не е работа на Бобан, да не така, настане недоразбирање. Не е скриена камера во неговото студио. Немаме се уште такво нешто и нема простор каде да се стави, се надевам.
Да не викаме два пати. Така. За скриена камера секогаш има простор, знаеш. Има. Во горната кјоше. Може таму горе десна или горе лева? Одма од вратата. Договор. Поставувам. Таму е најубав агол. И може да те вклучуваме секој ден. Може. Во моментов да видиме каква фризура правиш. Па, тоа е за девојките, за фризурата, во нас на почешувањето на колоритот на косата, бојата. Па искрено оваа година е многу тренд кога се работи за есен зима или 2018, затоа што за 2019 нели допрва ќе доаѓа трендот. Меѓутоа можам да кажам дека оваа зима и пролет што следува е многу тренд да се носи некоја боја што е приближна на боровинка. Значи ниту е црвено, ниту е виолетово, значи некој микс од двете бои. Така да тоа е доста голем тренд. За косата? Да. За колористика. Малку сум видел таква боја во. Па многу малте и девојките експериментираат со бојата. Секогаш нели идат на она класиката или вадат прамени или се плави, значи што ако некој нас не прашува, ние биделе повеќе на колористика отколку нешто што е што може да го има секој втор. Значи тоа препорака да бидат боровинки. Така, да. Да бидат боровинки, да бидат колоритни. Може, значи ако веќе нели сме го негуваме тоа модерно време на гардероба, можеме да го негуваме и со коса. Дали се доволно храбри да речеме да прифаќаат ваши совети директно да ги применат или пак се малце така? Ретко кои го применуваат нели нашиот совет, у принцип го применуваат девојки кои што за прв пат доаѓаат во студиото и сега сакаат совет и доаѓаат и на мене ми кажуваат лично: дојдов, ти си тој, кажи ми што најдобро ми стои на мене. И у принцип ретки се такви девојки. А вие претпоставувам стилистите многу сакате да има многу такви девојки, така, нели? Да. Мене ми е предизвик искрено да дојде некоја девојка или без разлика не мора, може да биде и жена во повозрастни години да ми каже направи што сакаш. Спремна сум и храбра сум за колористика, тоа би било супер. Предизвик. А си го пробал ли предизвикот да направиш нечија промена без да се гледа истовремено што и како и правиш? Се уште не, меѓутоа, у принцип, девојката која што го направивме нешто слично, си гледаше цело време во телефон, ми веруваше. Па може да се каже дека тоа е секогаш предизвик за клиентките кои што ја нијансираат косата, затоа што они не го знаат процесот што ние правиме. И уствари, која ќе седне на столче и само што го вадиме пешкирот, они ја гледаат бојата, ја гледаат нивната промена, што е исто така, нели, големо изненадување за нив. Меѓутоа, у принцип, знаат што прават, па некако знаат и што да очекуваат. И што да очекуваат. Ке се случило утка во нос на боите, очекуваш едно, ја го отвараш пешкирот и гледаш друго. Ми се случило, меѓутоа, ми се случило да биде тоа посветла боја од тоа што сум ја замислил. Меѓутоа, нели тука секогаш има простор за корекција, така да не се шокирав многу или не се исплашив за истото, нели да не можам да го коригирам. Меѓутоа, ми се има десно, нормално. Тоа е хемија која што не можеш ни да очекуваш. Од друга страна, не можеш ни да знаеш каков е пигментот на клиентот, се додека не видиш по некој известно време како ќе реагира бојата на влакното. Секој влакно реагира претпоставувам различно, да, на истата боја. Така, различно е, различно влакно, различен пигмент, различен волумен на хидрогенот што има иста голема улога во врска со колористика. Така. Значи може многу мал процент на хидроген да биде посилен и добивате скрос различна боја. Така. А дали годинава кратките коси некако ќе бидат повеќе тренд? Годинава ќе биде тренд се што е природно, се што е бушаво, без разлика дали е кратко или е долго. Некако луѓето сакаат да... Мислам дека се враќа тој тренд на порано минивал или ладна трајна ондулација, меѓутоа не во толку ситни, во ситни локни. Овој пат се враќа малце поприродно, на покрупна локна, што дава многу поприроден изглед на косата. Значи, во превод тоа би значило поспиење, да не се чешлат. И ја има таа природна убава. Обавезно, никако да не ја чешлат косата, затоа што тоа и самите знаат, они што не ја чешлале косата, каков проблем е тоа за нас, лично.
имам чувство дека не многу луѓе ја чеш сладко, односно има навика да ја чеш сладко. Зборуваме за она па искрено чештање, не подчешлување пред така, да. Искрено да, ретко у принцип мислам дека клиентките да знаат дека тоа нели се прави само кога ја миеш косата. А треба тоа да е секој ден, да ја негуваш косата, затоа што со самото чешлоње ја го потикнуваш влакното на повеќе раст, така да, а од друга страна ја заштитуваш од пукање косата, не може да се заплетка. Колку секој ден ја чешлаш косата, толку не можеш да си имаш проблем со оштета на коса. А затоа нашите баби имале такви коси, се беве и како што прикажувале во филмовите, да. Како што сме гледале, буквално секој ден ритуал по едно половина час чешлање на косата. Не, и многу од бабите имале многу долги коси. Многу јас паметам мојата баба, мислам дека имаше и една плетенка што е скратена, па и ми покажувала колку и била незината коса долга, па као... И здрава, така, предпоставам, да. Нели? Колку стареш, па како косата паѓа, нели мора да ја скратат. Па и на млади години така малку. Може да падне, ама добро е. Имаме по некоје влакно. Не си лош, можам не да кажам. Ми се допаја јове оптимистички подговор. Секогаш има, нели тука си третманите са коса кои што потикнуваат природен раст, некој од нефи гарантираат нови 1037 влакна на коса. Така да нема простор за паника. Сега во ова време каде што и медицината е многу напредната, не можам да кажам дека треба да бидеме исплашени од тоа дека нашата коса нели опаѓа или имаме некои дупки по глава, тоа се лечи. Да. Да. А за машките што ќе биде тренд? За машките па можам да кажам, иако генерално мал број од клиентите знаат дека јас сум и машки фризер, така да можат гледачите да го видат тоа кај мене на профил, ретко објавувам фотографии од машки фризури, меѓутоа... Срам да ти е. Зошто? Па се надевам дека оваа година ќе го изреализирам и тоа, јас би сакал, затоа што... многу од клиентките прашуваат и дали шишам машки, а истите доаѓаат кај мене на фризер, така да оваа година ќе имаме добар маркетинг околу машката мода исто како и за нели за девојките, така и за мажите ќе биде подеднакво рекламирано. Кога се работи кај трендот, па можам да кажам има една техника која што се вика фейт, таа е на македонски кажано степеносто шишање. Таа е доста популярна. Мислам дека и 2019 година ќе биде доста нели третирана како мода, затоа што како што се затоплува времето, така мажите ја кратат косата, како што е поладно, така ја пуштаат, меѓутоа техниката на шишање е скоро па слична. Така да фейт е нешто најтренд во моментот. Нешто што не може да излезе од мода барем годинава. Да. Барем оваа 2019 не би рекол дека ќе излезе од мода. А во однос на мейкапот, на шминката, останува оној природен изглед или се бара нешто по-колоритно? Јас практикувам повеќе да ги изразиме нели убавите црти на клиентот кој што го шминкаме. Сега некои практикува тоа да е доста понападно шминкање, некои идат на класичното нели црвен кармин и ништо повеќе. Меѓутоа, што го нема на црвен кармин и црн креон. Така тоа. Помина таму. Тоа помина доста одамна и не знам јас во градов не сум сретнал до сега некоја девојка каква што го има исто така. За 1 април. И баш ми е мило. Нешто. До 1 април е оправдано. Оправдано е. Да. Во боите па оваа година доста се ин зелената боја, портокалова, колористика е доста тренд. Оваа и ќе биде тренд, затоа што некако мислам дека луѓето сватија колку можат самите себе да бидат храбри, а истото и да им стои нели на ликот. И доста ми е мило што повеќето од нив ги следат трендовите и истите ги применуваат и за мене е скрос окей, затоа што
за еден уметник, шминкер или било или фризер, не мора да е шминкер, секогаш е монотоно ако нешто исто го прави нели повеќе години, така да ми е доста супер што конечно сватија дека можат и со други бои да направат исти изглед и пред се да си се допадна. Така, јас си се преместив, тука ми е малце поудобно, не знам зашто цело време седам овдека на средина и јас па сакам на фотеља. Било убаво тука, ми се допаѓа. А ми ја зема фотелјата, има причина нешто или? Има, повеќе ја сакам. Да. А не си прв да бидам, искрено удобни се, да, нели? Скрос. Да. Одлично. А и може и да се шиша на нив. Треба некоја следна емисија да, да баш делуваат салонски како столици, така да само што јас би го сменил нели материјалот од кој што се направени затоа што може да лепи влакна, иначе е многу удобно. Тешко ќе ги исчистим да во превод. Да. А кажав дека работиш со па поголемиот дел од естрадата Кајна, со кој повеќе, со кои повалку, кој од нив најмногу прифаќаат совети, ти доаѓаат со подготвена идеја како сака да изгледа на настап или оставаат на тебе? Па искрено или додиме по име и презиме по ред? Да. Не, Симона затоа што сум нели најдолго со неа. Симона веќе дојде сме во фаза каде што потполно си веруваме еден на друг и тоа е многу добро. Понекогаш ми дава совет или некоја желба ми кажува како сака да изгледа, што искрено мене ми е окей да ја прифатам, доколку нели е за примената. Меѓутоа, најчесто Симона, Лина е по-храбра во боите. Симона можам да кажам дека иде повеќе на класика. Во последно време почнав да соработувам и со Дани Димитровска. Така да можам да кажам дека малце кога бевме на Макфест оваа минатата година 2018, имавме една ситуација со боја, требаше да ставиме плава и беше така, да. И беше малце сигурен си дека окей ке стои, како имаш пробано, јас викам и да немам пробано, знам дека јас веќе те гледам како излагаш на сцена, така да не мора да експериментираме, јас сум сигурен во тоа. И можам да кажам дека доста добро излезе, мислам многу ефектно со тоа што го носеше, така да мислам дека најбитна е довербата еден према друг, другото е се лесно. Така да сите горе доле ме слушаат и не ми прават проблем околу тоа како ги шминкам. Так. На која пејачка би сакал да ја го промениш изгледот? И според тебе треба да направи трансформација? Од не прифаќам одговор, па не би так, можел да не кажам. Од Македонија би сакал на Каролина. Mm-hmm. Каролина Гучева. Мислам дека има простор малце за корекција. Што би сменил на Каролина? Би ја сменил косата. Би сакал да ја видам со малце посветла боја на коса. Аха, значи, може би една од техниките која што се баја лаш, омбре или било која по тренд техника. Со шминка горе-доле ми се допаѓа што во последно време го негува тој природен изглед и ми се допаѓа тоа. Не, мислам дека според мене незиното лице не трпи многу шминка. Меѓутоа во последно време кој да го прави тоа, го прави одлично и ми се допаѓа. Во однос на косата, мислам дека во последно време станува доста тренди, го следи тој тренд на шминка и коса и ми се допаѓа и би сакал барем да имам некогаш нели зенички проект со неа. Одлично, тоа е добар предизвик и ти посакувам во 2019 да го оствариш. Задоволен ли си од условите, од така како функционира да работите во однос на твојата професија, твојот занает би кажале? Па, јас можам да кажам дека сум задоволен, меѓутоа многу од моите колеги кои што работат исто во салони не се задоволни, па можам да кажам дека би било како совет дека како ние ќе си го наредиме тоа, така и ќе си го добиеме, така да нели што ќе си посееш, тоа ќе си пожнееш. Јас можам, можеби од друга страна сум имал некоја среќа да дојдат моите 5 минути па сум дошол до израз. Меѓутоа лично сум задоволен. Задоволен сум, нели секогаш има простор за повеќе и никогаш не е доволно тоа што го правиме, меѓутоа јас сум лично задоволен. Ми се допаѓа мојата работа, пред се ми исполнува и работам со љубов. Мислам дека тоа е за старт доволно.
тоа е најважно во секој случај. А има ли конкуренција кај вас? Па не би кажал дека тоа е конкуренција. Може би било тоа порано кога нели биле само помал број така. Максимум 5 души што се шминкери. Меѓутоа сега не го сметам јас како конкуренција, ни еден од моите колеги не ги сметам како конкуренција, пред се и се дружам со дел од нив. Не можам да кажам дека ми се конкуренција затоа што моите клиенти, ако јас не сум тука, ги препорачувам на нив. Ако јас ги сметам како конкуренција, не би ги ни пратил. А од друга страна, секој има своја таргет група на клиенти и за секој има работа, така да нема простор од конкуренција. Јас би сакал да се дружиме, како и тоа што го правиме на семинари, на настани, каде што сме сите шминкери и фризери, така да не знам, јас лично од мене мислам дека нема конкуренција помеѓу нас. Пример, еве вака треба да размислуваат сите, предпоставувам и се радам. Така, дека, па тоа е како мал дел совет затоа што јас сум доста помлад и мислам дека не би можел да го сметам конкуренција некој што е пред мене во бизнисот доста време. Не можам да го сметам, а ниту пак некој што е после мене затоа што знам јас како сум почнал, докаде сум стигнал и како ќе продолжам. Така да нема простор да ги сметаме другите шминкери како конкуренција затоа што секој сиде за својата цена кај нели својот шминкер. Јасно. И за својот стил на работа, така. Нели? Да. А што си посакуваш оваа година? Оваа година си посакувам пред се највеќе здравје, затоа што во 2018 имав за прв пат случај каде што морав да бидам на боледување известен период, така да така и сватив колку е битно здравјето за мојата работа. Сакам да бидам одморен и доста да патувам. Ми се допаѓа. Каја и ќе ти биде првата дестинација каде што ја планираш? Па, не сум бил во Австрија, тоа ми е некако, не сум клише дека сакам да идам во Париз. Бев во Париз и го видов градот и не знам, однака. Може би така, така, да. Не е за портата. Имаме Ефелова кула, ама имаме Триумфална кафија, така да. Имаме французки курасани, кафе имаме на секој чекор. Па не знам, би сакал да идам повеќе на острови, на тропски места. Се надевам дека е скромна мојата желба. Скромна, така, зависи да. Од кој тропски места, ма скромничка. Би сакал да посетам повеќе топли места. Не би сакал да идам на место каде што е ладно, искрено. Фала ти што денеска дојде кај нас, иако ни е малку ладно. Ти посакувам да си го оствариш ова што си го планираш за годинава и да не се видиме за една година, да се видиме побрзо. Така, се надевам. Имаме добри планови, така да се надевам дека ќе се видиме во наредната во оваа 2019 година, барам 3-4 пати. А може и да реализираме некој предизвик, кој што уште од лани го организираме. Може. Ама еве, годинава нека биде тоа. Нека биде оваа година. Имаме некој идеи. Така, супер. Фала ти. Фала ни и на вас на поканата. Да не си сакал никогаш да бидеш водител? Па може да пробам. Ајде, затоа што ти кажале дека имаш глас радиофоничен. Така е. Па може да најавиш реклами. Може. Ајде, која камера, оваа камера може? Ајде. Што треба да кажам? Имаме реклами, треба да ги најавиш само рекламите. Така, имаме реклами. Браво, креативно. Ну, креативно.